Секој 15-ти се доставува понуда за наредниот месец. Пошто вглавном сите трговци со природен газ работат и се реферираат на цената на TTF, холандската берза, која е референтна, речиси, за целиот европски континент. Ние секојдневно ги следиме цените во TTF берзата и знаеме дека веќе за ноември цената ќе биде пониска и од тоа што ја имаме сега во октомври. Ако нема директен договор со Газпром или пак со друг снабдувач. Уште една информација и може да биде и ексклузива, значи, преку разговорите што ги водел премиерот со господинот Радев, до петок ние дополнителни капацитети, значи, ќе ослободиме во делот на интерконекторот со Република Бугарија за снабдување со природен газ, што ќе значи дека и од други извори ќе можеме да се снабдуваме. Сега вие можете да замислите кои би биле тие други извори.